Штипскиот затворен базен од денеска е ставен во употреба. Први беа учениците. Заедно со нивните наставници по физичко воспитување и тренерите, најмладите посетители ги учеа тајните на пливањето. Денеска сме со членовите и учениците на Димитар Влахов и членовите на училишниот спортски клуб и се надевам дека овој храм ќе ствара идни генерации кои комплетно ќе се развиваат. Задоволството што можат и во зимски услови да пливаат, учениците не можеа да го сокријат. Многу ми е убаво што можам да пливам во зима. Многу ми е убаво. Да, многу убаво што можам да пливам во зима. Користењето на термините за затворениот базен ќе се активни по празниците. Термините планираме, значи, да почнеме со работа после празниците, а за дополнително за термините, значи, ќе добиете дополнително информации. Изградбата на затворениот базен е давнешна желба на штипјани. Со финансиска помош од владата и општински средства, истиот е изграден, а од денеска учениците, спортистите, спортските клубови и граѓаните ќе можат да го користат.